Денеска во салонот 2 на Центарот за култура Бели Мугри беше отворена изложбата 25 години независна Република Македонија. Изложбата се организираше во соработка со Државниот архив на Република Македонија и на неа се изложени фотографии и документи низ кои е прикажан процесот за независноста на Републиката на 21 банер. Изложбата ја отвори Слободан Ников, раководител на Државниот архив на Република Македонија, а автор е магистер Дора Јурукова. Изложбата 25 години независна Република Македонија беше, значи, изготвена во повод минато годишното одбележување на јубилејот 25 години од независноста на Република Македонија. Оваа изложба беше представена во Велес, во Неготино, во Кавадарци, Демир Капија, Гевгелија, еве сега и во Кочани. Во сите овие градови кај што ја представувавме изложбата, имаше широк одзив, имаше голема посетеност, бидејќи се работи за изготвување на изложба од прв пат од ваков вид, кој што во наведениот број на банери е представено од осамостојувањето на Република Македонија, од референдумот на 8 септември 1991 година, па до, значи, еден цел процес прикажан низ документи и фотографии. Тука имаме, значи, Декларацијата за независност на Република Македонија, имаме, представени се првите монети, денарите на Република Македонија, армијата на Република Македонија кога беше прогласувањето на армијата како структура посебна, значи, за Република Македонија, настани од областа на културата, од областа на, значи, документи од областа на културата, археологијата, уметноста. Имаме документи од конфликтот од 2001 година, фотографии, документи и потпишувањето на Охридскиот рамковен договор и документи за нашите сонародници во странство. Изложбата се организираше по повод одбележувањето на 25 години независност на Република Македонија, а Центарот за култура Бели Мугри ќе продолжат со соработката со Државниот архив. Центарот за култура со Државниот архив на Република Македонија, можда би рекол да соработува две децении, можда и повеќе. Значи, понатаму продолжуваме. Од архивот можеме да очекуваме секогаш добри изложби, а бидејќи тие се на некој начин собирачи, односно депоненти на она се што е значајно за Република Македонија. Изложбата ќе биде отворена наредните 14 дена, а сите заинтересирани граѓани ќе може да ја посетат во термините од 8 до 16 часот.